Разговараме со Мухамед Точи, долгогодишен активист на граѓанското општество, лидер на ХДЗР Месечина од Гостивар. Долго време сте во граѓанскиот сектор, ја следите областта на социјалната правда, тоа е прилично широка област, застапувате една и се залагате за унапредување на правдата на една цела заедница, која што е мощно стигматизирана, соочена со голем број предизвици и проблеми. Од аспект на социјалната правда, кои се клучните проблеми со кои што се соочува заедницата која застапувате? Најнапред не сме да се заборави дека ромската етничка заедница е најранливата етничка заедница во Република Македонија и тоа не е желба и не е гордост на ниеден припадник, ниту на мене, како дел од ромската етничка заедница. Оние приоритети за кои што нашата организација работи и низа на други невладини организации се приоритетите кои што се и онака веќе запишани во декадата, тоа се четирите области: делот на образованието, делот на домување, делот на вработување и делот на здравство. Не се случајни, намерни се и се надеваме дека некој навистина ќе има слух да ги решава овие проблеми. Секоја од оваа област има низа на проблеми, меѓутоа има и предложени низа на предлози со кои што може да се одговори на овие предизвици. Останува волјата на локалните и на националната власт навистина сериозно да отпочне со имплементација на собствените политики. Кога говорам за собствени политики, мислам на стратегијата и мислам на националните и локалните акционни планови, оти и стратегијата, и националните, и локалните акционни планови не се собственост и политика на невладините организации, туку се собственост, обврска и политика на државните и на локалните институции. Проблемите се бројни, сигурно дека некои од нив се горливи и секојдневно ја притискаат ромската заедница, не само ромската заедница, туку воопшто граѓаните на Гостивар. Кога би имале можност да интервенирате веднаш за решавање на некои од проблемите на заедницата што ја застапувате, кои би ги одбрале? Што мислите дека веднаш и ургентно треба да се адресира? Најнапред државата треба да застане на здраве нозе, она што ние го очекуваме, а веднаш потоа очекуваме сериозно државата на национално и на локално ниво да почнува да ги перцепира ромите, да почнува да ги перцепира нивните потреби, да почнува да ги перцепира предизвиците со кои што се соочуваат. И еднаш и за секојаш мора да се разбере дека решавањето на овие проблеми нема да можат да се решат ако ромите не бидат дел од вклучени во и во креирањето и во имплементацијата на политиките за роми. Не можеме, и тоа се покажува наназад неколку години, дека политиките кои што ги прави било која од министерствата на локално или на национално ниво, не успеваат најчесто само заради тоа што не се вклучени во креирањето, не се вклучени ромите и ромските заедници. Постои впечаток дека вклучувањето на граѓанскиот сектор ромски е прилично формален, дека институциите ги канат кога треба да се отпочне некој проект, некоја активност и потоа се случува тоа што го кажувате, дека потоа како да се исклучуваат организациите, како да се исклучуваат активистите, луѓето што знаат и тие активности и проекти остануваат на спроведување или на имплементација на луѓе кои што не се доволно обучени, не се доволно стручни за таа работа, не ја слушаат заедницата. Како да се надмине ова? Како што и кажав, само со вклучување на ромската заедница во делот на креирањето и на имплементацијата на политиките за роми. Како да ја натераме државата да го направи тоа? Државата треба сама да одбери дали сака да ги реши или овие проблеми да му се влечат наназад и нанапред години и години. Ние тоа го имаме докажано и посочено како позитивни примери, низ нашата 25 годишна работа во граѓански сектор, останува само да ги искористи податоците кои што ние навистина ги имаме. Оти податоците кои што ние ги прибираме, не ги прибираме само за нас да ни служат, него да им служат и на оние кои што ја креираат политиката за ромите, меѓу другото.